Добар ден. Денеска започнуваме со откривање на шемите на фирмите на најблиското семејство на Мицкоски во Бугарија и Македонија. Денес ќе дознае јавноста зошто ДПМНЕ и Мицкоски всушност ширеле лаги за претседателот Венко Филипче. Тоа било единствено за една цел, за да ги покријат фамилиарните бизниси на Мицкоски во Бугарија и Македонија. Во следните денови јавноста ќе ја дознае вистината за тоа кој од најблиското опкружување на Мицкоски врти милиони и како го поддржува Мицкоски. Одиме со ред. Во Петрич, Бугарија, на улица Антон Попов, број 57, е регистрирана фирмата Данотранс ЕООД на баџанокот на Мицкоски Јорданчо Јанев од Струмица. Јанев, кој важи за еден од најблиските соработници на Мицкоски, меѓу другото и фамилиарно поврзан, вртел пари преку оваа фирма. До 3 милиони бугарски лева биле свртени од оваа фирма во Бугарија во 2018 година, односно околу 1,5 милиони евра. Одиме понатаму. Во бизнисот не е само баџанакот на Мицкоски. На оваа иста адреса, на улица Антон Попов, број 57, во Петрич, Бугарија, има уште една фирма, Infinity Transport Група. Раководител и сопственик е Дончо Карастоев, прв братучед на баџанакот на Мицкоски. Го прашуваме денеска Христијан Мицкоски: има ли фирми со исти или слични имиња во Македонија? Дали овие фирми и овие лица се финансиери на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ? Колку милиони евра свртеле и каде завршиле дел од тие пари? Дали кај членови на семејството на Мицкоски или во ВМРО-ДПМНЕ? Доколку Мицкоски не одговори, СДСМ ќе ги објави сите информации за тоа кој навистина врти милиони. Ви благодарам.